работа попрофесионално, затоа и повеќе се платени. Е сега, ја мене не ми смета пејачите да бидат добро платени, ако вложиле во нив, ако има нешто да дадат. Не може да биде платен исто, се буна за српската естрада. Српската естрада, еве сега ми беше последниот концерт, кај што беше гостинка и Драгана Мирковиќ, кај што ја носев Драгана Мирковиќ, и беше и Сузана Гавазова, али ако вложува пејач во незе, не е проблем да побара цена. Драгана Мирковиќ, еве јас ќе ви кажам најотворено колку ни беше платена. Ни беше платена 25.000 франкови швајцарски. 25.000 швајцарски франкови ја платив. Меѓутоа, во тие 25.000 франкови што ја платевме Драгана Мирковиќ, менаџерите некогаш земаат до 30 до 40% од сумата што ги зема. Од парите од 25.000 франкови што Драгана Мирковиќ ги зема, треба да си го плати незини оркестар. На ниеден концерт Драгана не оди без незини оркестар што ја прати. Ја прати цел оркестар, кај што ги знае сите Има песни. Дури телевизиска екипа. Да, значи, сакам да ти кажам, тоа го работа попрофесионално. Е, сега може да бара една Драгана Мирковиќ толку пари, зошто? Пошто има снимено 100 албуми, инвестирала во кариера, инвестирала во менаџерство, во менаџмент, во секој едно нешто. Не може да бара пари кај нас, кога ќе видам дека неколку групи зеле, снимиле три кавери и сака да сними и иди пејачка. Пејачка во една кафана кај што има 500 гости, таа е главна ѕвезда. За да биде ѕвезда треба да вложи во кариера, треба да сними спотови, треба да сними, да направи добри албуми, композитори, турнеја, ово, она. Не може да биде пејачка, сите 90% или пејач, пошто е главен во таја кафана вечерва, собрал 500 гости, зел 30 или 40 или 100.000 денари бакшиш и сега е ѕвезда. Не можеш да бидеш ѕвезда, треба да вложиш во кариера. Јас и ден денеска гледам, се споредува некои пејачи, сака да ја направи споредбата, не можеш да споредуваш Сузана Гавазова, која што снимила 50 спотови, инвестирала во кариера, еве и ден денеска инвестира се уште, без разлика што работи со кариера 30 години, и некој што сега почнува со снимил три кавери и сега се става на исто ниво. Кога ќе дојде да седни со тебе на маса, тој си, ма што таја, нема врска таја, јас сум уште, не може, значи, треба да има некој почит. Почито е изгубен, секој еден сега мисли дека е ѕвезда. Доволно му е во една кафана да влези, 200 гости, сите ти си најдобар и готово. И станува ѕвезда сега од утре, други ден кога ќе се јавиш ти на телефон, па јас. Земи ме мене, ќе видиш што ќе направам.